Бугарскиот и македонскиот премиер Заев и Борисов положија цвеќе на споменикот на бугарскиот полковник Кабарналиев во Дојранско и порачаа историјата да се почитува, а сегашноста да се користи за продлабочување на соработката и пријателството. Повеќе инвестиции во бизнисот и почести туристички посети. Ја прифаќаме и чествуваме историјата која ни е споделена. Со возобновувањето на споменикот, Општина Дојран добива уште една точка од историско значење, што сигурно ќе привлече туристи и туристичко внимание на голем дел од населението од Бугарија, но и од целиот Балкански полуостров. Со тоа добиваме уште едно одбележје од богатата и слоевита историја на Балканот, која треба да ја почитуваме, но секако на која не треба да ја робуваме. Штаслив сам, че исполникте и ангажимента си, којто толкова години не можахме да го направиме, сега го направихме, којто всъщност почита един изключителен полковец и герой. И покрай него и други, които не са знайни сега, които са загинали заедно с него, за да спаси цивилното население, да може когато са бягали да напуснат. Двете земји немаат друга алтернатива, освен да ги надменат сите недоразбирања и да продолжат заеднички кон еднината. Ова е ставот на председателот на Бугарскиот културен клуб со седиште во Струмица Лазар Младенов, кој присуствуваше на настанот. Нема друго решение. Тоа е еднината, двете влади, без разлика кој да биде утре на власт и други да дојдат, ќе мора да се нормализират односите. Во полза е на двете страни, на двете држави, немаме друга опција. Обновувањето на споменикот на полковникот Константин Кабарналиев се договора веќе 13 години, од 2006. На десетина метри од новото споменобележје се наоѓаат овие камења кои што се остатоци од некогашниот споменик кој бил срушен во 1966 година.